Во периодот од 11 до 17 јануари е забележано намалување на бројот на нови позитивни случаи и процентот на позитивни тестирани во споредба со претходната недела, покажува извештајот на Институтот за јавно здравје. Во истиот период е забележано зголемување на бројот на оздравени лица за разлика од претходната недела. Од 11 до 17 јануари биле тестирани вкупно 14.111 лица, со зголемување од 8,4% во однос на претходната недела. Регистрирани се 2397 нови позитивни случаи од 34 града во државата, со намалување од 3% во однос на претходната недела. Најголемиот дел од регистрираните случаи сѐ уште се во Скопје. Процентот на позитивни тестирани во периодот на известување се движи од 11 до 19%, просечно 16, што претставува намалување од 3% во споредба со претходната недела. Регистрирани се заболени лица во сите возрасни групи. Најзастапена е возрасната група на лица на возраст над 60 години, а најмал број е регистриран кај децата од 0 до 9 години. По добиени два негативни теста или пак со употреба на новиот алгоритам, како оздравени се водат 5785 лица кои што биле хоспитализирани или пак на домашно лекување, 29,7% повеќе во споредба со минатата недела.